Судската администрација не би се сложила дека е толку голема, бидејќи на вистина во судовите недостасува доволно кадар, административен кадар, мислам, затоа што, еве да кажам дека секој судија нема стручен соработник, иако би требало да има, туку три судије ги обслужува еден стручен соработник. Меѓутоа, во судовите се примија одредени кадри кои што се недоволно стручни за вршењето на ова административна работа, која што е специфична и треба познавање да има административното лице за да може да одговори на она што значи негова обврска во работењето.